Македонскиот државен врв, представници од политичките партии како и дипломатскиот кор. Сите денеска дојдоа на едно место овде во Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски да го одбележат денешниот празник. Но покрај црвениот тепих, овде ги пречекаа овие искршени скали. Иако на оваа локација беше главниот настан, ниту овој голем државен празник не ги поттикна надлежните да го променат изгледот барем на предниот дел од дворот на најголемата библиотека во земјава, а го носи името на еден од најзначајните личности за нашата писменост, денот на патронот на македонската култура, како што најчесто го нарекуваат политичарите во честитките. И оваа година се одбележува во вакви услови. Дожливото време особено ја истакнува ужасната слика во дворот на библиотеката која се гледа оддалеку во каква состојба оставена со години, а денеска изгледа вака. Кална килимот пренесена од самиот плочник, трева помеѓу мермерните плочи, кабли кои висат непосредно до главниот влез, полураспаднати бетонски корпи за отпадоци, табла со букви кои недостасуваат, дрвена ламперија во фаза на распаѓање од влага. Но најужасната гледка е на 30 метри од главниот влез и од местото каде што делегациите положуваат денеска цвеќе. Во истиот двор на библиотеката од предната страна, пред објектот за дигитализација на книжниот фонд кој е посебно приказна. Сликата која денеска е регистрира камерата на Канал 5, воопшто не се разликуваше од предходната репортажа од пред 6 месеци на истото место. Неподнослива миризба, измет по целата стаза за влез, ѓубре во кое може да се најде и по некоја обувка, река од вода која се слева по скали, објект во центарот на Скопје кој е буквално руиниран и запуштен. Сепак дворот на Националната и универзитетска библиотека не е единствениот од кој државата и граѓаните треба да се срамат. И од претходните наши обиколки на највисоките државни институции во земјава може да се заклучи дека и таму сликата е речиси иста, во загрижувачка состојба. Оно што може би единствената добра вест е дека за разлика од останатите денови кога јарболите пред институциите се празни, за државен празник како денешниот, македонското знаме, символот на државата, барем накратко истакнат за време на церемонијата.